Малешнет вести. Освен претседателските, во април ќе има и парламентарни избори, побара ДУИ, а поддржа ВМРО-ДПМНЕ. Оваа одлука не е изненадување, но прашањето е дали нови избори требаат и што тие би промениле. Одлуката е донесена врз основа на проценките на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и лидерот на ДУИ Али Ахмети, кои што проценија дека потребно е повторно да го обноват својот мандат помеѓу бирачите. Во моментов, според тоа што го гледаме на испитувањата и на јавното мислење, неизвесна е само разликата измеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, односно анкетите ни покажуваат дека не треба да очекуваме изненадување во однос на тоа која политичка партија ќе победи на изборите. Не би смениле ништо. Само со тоа трошкови и ништо друго. Нема, конкретно нема ништо да се смени, нели? Сепак клучот на одлуката е во рацете на граѓаните. Дали се или не се задоволни од сегашната владеачка гарнитура, одлучуваат тие. Нова можност на избори им се нуди веќе во април. Овие избори би биле втори предвремени парламентарни за последните 8 години. На последните резултатите беа следните. ВМРО-ДПМНЕ победи и освои 56 пратенички мандати, СДСМ 42, ДУИ 15, ДПА 8 и НДП 2.